се немало, бре. Хај да не му излезе баш прекар од мене, ама... Баш би можеле да го викаат Митруш тука е дрвецот. Ти се не види. Средевкал, си скашка, бербат се направија. Леле, кога ќе писне сега она женско, но? Невесто, овие алишта треба да се препарат. Паднаа од жицата. Некој јак ветер и... А тебе кој те тераше да се плеткаш околу жицата? А? Никој, а? Ја оди си таму на чардак. Седни си и гледај си нисо как. Пуста пустелија. На половина час ќе помине по некоја крава. На половина ден ќе помине по некој човек, а и тој вид виделија ќе фати кога ќе ме види. Како да сум шугав. Здодевен си, тате! Им додеваш на луѓето со глупави приказни, уште од пред Адама. А? Се сетив. Ми текна, невесто, каде ќе отепам половина ден. Ќе одам да исчукам некој орев и тоа од највисоките ветки. Отидов јас. Аха, во декември, од идната берба. Бре, Боже, бре. Бре, или дај му памет, или земи го горе кај тебе да ти прави друштво. Ово е ни се тера, ни се води. Аферим, синкот Зоне, си се метнал на мене работлив како мравка, без турец. Не, одмори малку мајката. Ајде, седни. Свиткај по една цигара и за тебе, и за мене. За тебе цигара нема. Кашлаш како воденичар. А и ракија нема. По цела куќа наоѓам празни шишиња. Подрумот заклучен. За твое добро ти зборувам, тате. Сакам да ни поживееш. Ова прачкиве можев да сплетам некоја кошара. Не може. Тоа е наредба. Седни човеку на чардакот. Пушти ја душата. Гледај си во небото, гледај си во дивите гуски, па тие снегот ќе ни го донесат, тате. Доста! Доста зборуваш со мене како да сум мало дете. Ти, на колена сум те тумкал, на колено си ми мочал. Тате, смири се. Немој да си таков. Живеа староста. Па ти на млади години работеше како вол за слама. Е убава работа. Митруш волот. Едниот рог снаата, другиот рог синот. Иш! Ќе запалам оганче, па ќе насецкам некој костенче да се испечат. Не му мирисат на Зоне убаво. А и ти, со што ќе ги јадеш тие костени? Заби имаш како тараби. Те чув при дојдена. Не ми треба инка за ушите за да те чујам. И онака ми се ушите дупнати од твоите навреди. А и оној мој звер од син, и тој не ме штеди. А сите ви пречам. Се сопнуваме на тебе, тате. Ја оди си таму и чекај ручек време. Ќе проштеваш, ама и јас имам работа.
Правам, не знам дали знаеш, правам патека од камење до нужникот. Па нели коштани ке печеш? Ветрот извездвеан. Сто пати ти кажав. Бистар ми е умот мене како бистро кладенче. А кога ќе ми дојде Тимчо? Другата сабота. Интернат е тоа. Таму јадат, спијат, пијат, учат. Току што се разбираш ти од интерно. Ти си ветрушка од минатиот век. О, сум бил јас на гурбет во Будин, во Пешта, Букурешт, Белград, Софија, кога ти си играше со кози и барбушки. Ручајте денеска сами, без мене. Јас и онака сам си го кршам лебот со раце. Ви мјаскам со јазикот. Тропам со лажицата. Ти внимавај да не паднеш подолу од земјата. Бре, старово уште се мисли дека е главно. Зоне, превземи нешто. Твој род, твоја белја, моја мака. Скапо е да го носам на доктор. А и се буни, не иќе во приколката од тракторот. А бајачката лаже. Екимот уште појке. За 100 болештини истата маст. Да му се плукнам во екимлакот. Важно признава што ти нешто му фали. Му фали нешто во умот. Цел ден бре меле како празна воденица. Ту! Сегде да го бцне тоа носот. Слушај, татко ти имаше поголем нос, па збор не реков. И надвор без со тоа тутуниште. Не сакам в куќи оџак да имам. Во моја куќа ќе пушам каде што сакам. Зоне, ова беше премногу блиско. Да не речам во нашиот двор. Ама ќе речам. Што е? Што сте зинале? Паднав од скалата, пуздер се направив. Требаше да ми кажеш каде ја оставаш, добро. Добро, хајде, сам ја зедов. Оле, и ти си виновна со ова, да знаеш. Зад мој грб ми правиш магии. Оле, ми крцна грбот. Сине, Зоне, де ако сакаш, собој ми ги опинциве. Дај. Ето, олеле, ногата. И овие опинци веќе еднаш да се фрлат. Игла не ги крпи. Ти фрлај тоа што е твое. Не ги беј во туѓа саканија. Олеле, О, Господе. Кога ќе ми дојде Тимчо? Соклена дедо. Кој знае колку е пораснат. Дали ќе го позна? Зоне, отидов јас кај Стринка Илчојца. Таа мести изместена рака и нога. А ти дај му на стариов една комоица. Да не умре жеден. Реков дека добро ме служат ушите. Нема секоја фамилија ваква среќа да има ваква снашка.
Зоне, синко, баш ми се пие една комовица. Ајде, напи се. На здравје нека ти. Добар ден, домаќине. Дал Бог добро. Што има? Еве, писмо има. За дедо Митруш, Зоне и Рушка Исаилови. Добро што не го адресирал и до подалечните роднини. Повели. Како е дедо Митруш? Оздраве ли? Од оревот падна или оревот врз него падна? А, брети. Својле пијадеш, туѓо гајле береш. Ај со здравје. Ај со здравје. Ни ракија, ни локум. Порано во ова село не живеа намќори. Да, за траката. Жива кал сте, тате. Да ги испере Рушка, па ќе ти ги вратам. Лажеш. За се ме лажете. Зошто не ми кажете кога последен пат стигнало најново писмо од Тимчо? Де, бре, тате, еве, тука е, сега ќе ти го прочитам. Остави. Не секам букви. Молив, пише, гума брише. Најаве. Најаве сакам да си го видам внучето. Тоа е последно што ти го чуеш од мене. Толку. Ништо нема скршено. Сад е натратено. И колку години што има, толку деној ќе носи модринки. Што не врзе еден волнен појас околу половината? Признај, не е вчерашен. Слушај, и не навалувајте да јаде. Неоти нејќе или сака да јаде. А ми ве казнува за нешто. И врапчето тагува по сламка, а камоли па човек со душа како погача. И слушај вамо да ти кажам. Пишете му писмо на Тимчо, на прленцето. Да видиме и тој лек може да помогне. Шубав знак, леле. Што кажува, мислиш, не? Подарок, Подарок, еве, пердувче. Одовде ке си одам со подарок, шарено коковче. Ова твојава. Што вели? Каков знак? Опинок. И што вели? Леле, живи си джимката. Сите старееме. Така е, и оние на припек сонце, и оние на млада месечина.
Прво Митруш, Зоне по него, и ти по него. Така сите ред се редат. Аја. Две работи не заборавај. Моето коковче и опинците на клинот. Арно што не побара и печено прасе, стрино илчојце. Па ти има и друг пат, ќе дајш каве. Сам си правиш мезе за ракија. Ми мирисе на прас. Но не ќе да е прас туку. Пражени чварки. Аман, бретате. И легнат в кревет си досаден како пијавица. Нели рече нема да зборуваш? Во ракијата не пули се. За тебе нема. Беше една зима. Не паметам која година беше. Заврна снег до раменици. Не до раменици, ама до колена. А ти, малечок, смрзнат. А ние двајцата сме тргнале во друго село. Виулица, прс пред ако не се гледа. Ти ки одеднаш, магарето се сопна, се преврте и ги упрчи сите 4 во вис. Рика пустиното, рика мене, срце ми се кине. Ама, тогаш јас бев маш 4. Кринав магарето и на нозе. Се сеќаваш? Така е, тате. Пак ми прокапел оджакот. Во ветер зборувам, зидовите ме слушаат. И кога ќе дојде Тимчо да ми биде сабота? Ученикот на мајка ми стигна, ми пристигна. Леле, синко си ослабел. Слушај, ваму, ами те пуштија на распуст или го прерипнат зидот, а? Второто, мамо. Аман, бре, мајка. Ами што да правам? Ме ставија да бидам дежурен кај ножниците цела недела. Леле... Ама штом го добив писмото, право дома. Кажи, како е дедо? Мајка не бива. Оти? Ништо. Не, еве го зборува неповрзани работи. И заковане за креветот не станува од кревет. Не ми се верува. Го оставив исправен како бор. Дедо! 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 Епа, како ти е на сколијавничко? Тројче, а? Средно, арно. Не, има и по некоја четворка. Знаеш како бел мурџо среде шарени овци. Слушај, ако ти треба, некој един рече. Има, дедо, едно тајно образовче. Не треба, дедо, не треба. Во интернатот ни даваат по 3 оброка на ден. Полни чини. А башка знаеш, јас туту не виткам, а си пијам само оранжада. Сега мајка ќе го запере, па ќе го поднови со нови чорапчиња волнени, со нова фанела. Зоне, не знае, работи на нивата. Што е бре ова кошула до пролет, малечка ќе му биде. Каде вие двајцата, зарем тој може да оди? Тој... Ајде, лавни да не ти тежи на душата. Вампир со опинци. На цел свет сум упростил, а можам и вам да ви простам. Ќе одиме до реката, мајче. Воздух му треба.
Ке го вратам бел, црвен како јаболко. Ајде, дед, ајде, не ти треба бастун. Бастун? Море, податвори ми, а ти мене само портата, па да видиш како летам. Бастун. Ајде. Го отпишавме, а тој се прероди. Устата да ми се исуши ако уште еднаш му речам вампир или изветреан. Епа, мили мои, сега ќе ви кажам една здравица, без кафавица. Нарушка моја, никогаш повеќе нема да ја речам придојдена. Лебот и мелот одат заедно, а на срцето му е потребно внимание и љубов. Немојте повеќе да мислите дека сум здодевник и товар. Оти многу е тешко човек да се чувствува залудник. А многу е лесно на човек да му врзеш муабет, да му кажеш убав збор, да го осоколиш. Што велиш, внучко? Добра ли е мојава здравица? Зборуваш како наставник од катедра, дедо. А мама и тате зјапнале во тебе па ја учат лекцијата. Мамо, дај едно оранжада. Тате, утре ќе ја прередиме заедно плевната. А од денес ќе си пиеш и тутун и ракивче. Твојата коска уште крепи. Какви износени опинци. Векот е пред тебе. Да си ми жив, здрав и вечен, тате. Да си ми жив и здрав и ти, синко. И ти, внучко. И ти, Снао. Ајде. На здравие. На здравје.